Raise your right hand, please. Поранешната вршителка на должноста министер за правда на Соединетите Држави, Сели Јејтс, во сведочењето во Сенатот изјави дека ја предупредила Белата куќа на Доналд Трамп за врските на тогашниот советник за национална безбедност Мајкл Флин со Русија. Јејтс прецизира дека на 26 јануари годинава му кажала на советникот на Белата куќа Дон Мекган дека Флин не ја кажал вистината за неговите контакти со рускиот амбасадор во Вашингтон Сергеј Кисљак. Јејтс, која дојде на таа функција за време на администрацијата на Барак Обама, на сведочењето во Сенатскиот подкомитет за правда, изјави дека страхувала оти Москва би можела да го уценува Флин. Имено, како што изјави таа, и Москва знаела оти тој лажел за неговите разговори со амбасадорот Кисљак и за можноста за олеснување на американските санкции врз Русија. That the Russians also knew about what General Flynn had done, and the Russians also knew that General Flynn had misled the vice president and others. Според Јејтс, логиката вели дека не би сакале да имате советник за национална безбедност врз кој влијание имаат Русите. Пензионираниот генерал Флин, кој му беше советник на Трамп за време на претседателската кампања, стана централна фигура во истрагата за сомневањата за руското мешање во претседателските избори во минатата година и за евентуален дослух меѓу изборниот штаб на Трамп и Москва. Русија постојано демантира дека се мешала во американските избори. Претседателот Трамп во понеделникот се дистанцира од Флин, наведувајќи на Твитер дека тој ја минел безбедносната проверка за време на неговиот претходник Обама. Флин во тоа време беше сменет од местото директор на военото разузнавање, пошто стана голем приврзаник на Трамп. Тој во февруари поднесе оставка на функцијата советник за национална безбедност, откако во медиумите се појавија извештаи дека пред инаугурацијата на Трамп тој разговарал со рускиот амбасадор Кисљак. Според некои наводи, и Обама го предупредил тогаш избраниот претседател Трамп да не го назначува Флин на местото советник за национална безбедност.